Православните христијани вечерва пред црквите во градот и државата ќе разгласа 200 за Христовото воскресение. Во градовите традиционално ќе пристигне и благодатниот уган, кој оваа година за прв пат македонска делегација ќе го преземе од Ерусалим. Напладне во базиликата на Светиот гроб во Стариот град на Ерусалим во Израел е предвидена церемонијата преземање на благодатниот уган во Ерусалим, на која за прв пат своје учество има македонска државно-црковна делегација. Македонската делегација е предводена од министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, министерката за култура Бисера Костадиновска Стојчевска, директорот на Државната комисија за односи со верските заедници и религиозни групи Даријан Сотидовски, како и шефот на делегацијата на Македонската православна црква митрополитот Тетовско-Гостиварски Јосиф Тодуровски. Министерката Костадиновска Стојчевска посочи дека ова е историски чин за македонските граѓани. Благодатниот уган директно ќе се донесе во државава и ќе се предаде на Македонската православна црква Охридска архиепископија, а потоа тој уган ќе ги осветлува храмовите и домовите. Македонската државно-црковна делегација денеска присуствуваше и на утринската богослужба во храмот на Воскресението во Ерусалим. Подготовки има и во градската црква Свети Никола во Штип, каде најголем бројот граѓаните вечерва ќе го принесат благодатниот уган и ќе ја шират радосната вест со поздравот Христос воскресна, на вистина воскресна.